Мерката за дезинфекција на производните хали и на работните простори во стопанскиот сектор, што ја иницираше градоначалникот Николчо Илиев, наидува на голем одзив кај кочанскиот бизнис сектор. Според командирот на територијалната противпожарна единица, списокот на пријавени правни субјекти од Кочани за неполни 24 часа е долг, а пожарникарите веќе дезинфицираат во приватните компании. Пожелно е додека се прска со средството за дезинфекција во просториите да нема луѓе, поради што активноста вообичаено се реализира по завршувањето на работното време. Проширувањето на заштитата во производствените хали е уште еден начин да се придонесе за намалување на ризикот од ширење на коронавирусот. Повторно ги повикувам сите да се однесуваме одговорно, зашто само со доследно почитување на сите мерки ќе покажеме висока свест и почит кон самите себе и сите околу нас, апелира градоначалникот Илиев. Тој потсетува дека викендов на сила е и новата мерка на владата за забрана на движење на сите граѓани во периодот од 16 часот попладне па се до 5 часот изутрина. Сите јавни установи и приватни компании кои работат за време на викендот треба да се прилагодат на новите ограничувања за движење и да го завршуваат работниот процес најдоцна до 15 часот. Бројот на лицата од Кочани кои се во самоизолација во моментот изнесува 60 и според информациите од службите кои контактираат со нив, за сега ниеден не покажува симптоми на болеста COVID-19. Надлежните органи упатуваат повик до овие лица да ги почитуваат мерките и препораките од владата и Министерството за здравство, како и од Светската здравствена организација.